Општина Виница нема да учествува со предлог локација за регионална депонија, проект кој треба да започне да се реализира веќе од почетокот на наредната година. По одржаната работилница во Скопје, советничката група на ВМРО-ДПМНЕ со став дека Виница нема простор за таква локација, а од опозицијата само го потврдија ставот од претходната вонредна седница дека се против ваков предлог. На денешната редовна седница со мнозинска поддршка беа изгласани информацијата за невработеноста во Виница за 2015 година, при што беше посочено дека градот сѐ повеќе се соочува со дефицит од квалитетна работна сила, како последица од миграцијата, а меѓу другото, како кадар што треба да се увезува од соседните општини се и медицинските сестри и фармацевтите. Советниците од опозицијата со повеќе забелешки кон работата на полициската станица во Виница, посебно со лошото и непрописно паркирање заради недостиг од квалитетен паркинг, како и нарушената сообраќајна култура од страна на неколку поединци за кои не се преземаат никакви мерки. Командирот на полициската станица во Виница се пожали на дефицит на работна сила, која секојдневно е на терен заради протестите, но не спори дека во градот е зголемен бројот на лицата кои дистрибуираат опојни дроги. За само два месеци се поднесени седум кривични пријави за дистрибуција на дрога. Што се однесува до безбедноста на училиштата, Дончев нагласи дека од септември покрај секое училиште ќе има дежурен полицаец. Извештајот на полициската станица, како и финансиското работење на јавното комунално претпријатие Солидарност, поминаа без поддршка од опозицијата. Во пресрет на Павловден, општина Виница, во соработка со Домот на културата, избратимената општина од Тројавна, за прв пат организира копаничарска колонија со уметници од бугарската школа, за што Советот одобри 50.000 денари. Присуството на градоначалникот и директорот на комуналното претпријатие, советниците го искористија за одговор на повеќе советнички прашања: алармантната ситуација со кучињата скитници, потребата од градски вециња, како и узурпација на јавните површини.